Почитувани, ви благодарам на сите што денеска дојдовте овде да посведочиме на завршетокот на уште еден проект кој што се вика „Заедно за подобра иднина“, а Цивил го спроведува во соработка со Министерството за надворешни работи и европски прашања на Големото војводство Луксембург. Цивил со општина Гостивар соработува години наназад, а ова е само уште еден проект кој што се реализираше во неколку фази, а ова е последната. Ова е конкурсот кој што го распишавме за најдобри ликовни творби на тема мултикултурализам, препознавање на различностите и негување на истите. Денеска ќе ги погледнеме делата на ученици од осум училишта од општина Гостивар, а потоа ќе им доделиме благодарница на учесниците и на одбраните, а општина Гостивар ќе им додели по една награда. Ви благодарам на сите што денеска дојдовте тука и посебно на учениците што се потрудија да ни го оплеменат просторот денеска. Посебно задоволство и чест што реализираме успешно уште еден проект со Цивил, невладината организација. Ја би сакал да им се заблагодарам што во повеќето проекти кои што се реализираат со општините, општина Гостивар била вклучена и посебна чест за нас што уште еден проект завршуваме успешно. Се работи, кажа и господја Аслијан и Дијана, дека се работи за осум основни училишта од Гостивар, каде што нашите ученици од основните училишта направија своји слики со тема за подобра заедничка иднина, ако не грешам. Се надевам дека нашите заеднички проекти ќе продолжат и понатаму и повторно успешно ќе ги завршиме, сѐ со една цел да ги мотивираме нашите млади луѓе, децата од нашата општина, да имаат и да размислуваат за подобра иднина. Ви благодарам. Драги деца, во името на Цивил, ви благодарам што зедовте учество во овој конкурс, во овој натпревар за подобро утре, за подобра иднина, заедно. И секако дека вашите пораки што ги имаме овде, вашите визуелни пораки, ќе прошетаат низ целата земја и низ целиот свет. Ќе се погрижиме за тоа, јас и моите колешки и колеги од Цивил. Јас би сакал уште нешто да кажам во врска со нашата соработка со овој град. Пред сѐ со претседателот на општината, градоначалникот доктор Таравари. Буквално за секоја иницијатива што ја има градот Гостивар, не вика да бидеме присутни, да бидеме дел од вашите активности како граѓанки и граѓани, како најмлади. И исто така, секогаш кога ние имаме некоја идеја, некоја иницијатива на ниво на Гостивар или на ниво на повеќе општини, Гостивар е првата општина што одговара позитивно и целосно на сите наши идеи со дополнителни нови идеи. Доктор Таравари е човек кој навистина широко ги сваќа работите. Има длабоко разбирање за сите работи за кои ние сме загрижени или пак имаме некакви надежи. И заради тоа му благодарам, еве, и во оваа прилика, и сметам дека со интелектуалци пред сѐ, а не само политичари, туку со интелектуалци и политичари, како што е доктор Арбен Таравари, ние имаме некаква перспектива која ќе им даде можност на младите генерации да одат напред. Ви благодарам многу и вам, доктор Таравари, а се разбира најмногу вам, фалимдерит шум.